Почитувани гледачи, ви посакувам добро дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во која што денеска ќе разговараме за тоа дека предметот Сопот или случајот Сопот или како сакате наречете го, кој што долго време се играше нива му нитаму, преминува во рацете на Катица Јанева и на специјалното јавно обвинителство. Деталите околу оваа тема за која што ќе разговараме во ова издание ги има колешката Марија Севриева и во продолжение го следиме нејзиниот прилог. Советот на јавни обвинители, наместо да одлучи дали на Катица Јанева ќе ја даде пресудата за Звонко Костовски за пуч, предметот го врати повторно во кривичниот суд. Спогодбата на Костовски, кој го призна делото шпионажа за случајот пуч и доби 3-годишна казна затвор, повеќе од половина година патува низ правосудните институции, но никако да заврши во рацете на Јанева, која предметот го бара од октомври минатата година. Најверојатно, уште денеска ќе биде доставен до Основен суд Скопје 1 Скопје и понатаму тие ќе постапуваат онака како што треба да се постапува. Јанева го бара предметот бидејќи СЈО поднесе барање за заштита на законитоста до Врховниот суд за преиспитување на пресудата за Костовски, кој е осуден како помагач во шпионажа во услови кога нема осуден сторител. А во исто време, со пресудата не е утврдено и во корис на која странска земја се шпионирало. Спогодбата на Костовски ќе го продолжи патот низ правосудните лавиринти, додека предметот Сопот, кој СЈО го побара во ноември минатата година, конечно заврши во рацете на Јанева. Колегиумот на јавни обвинители заклучи предметот познат во јавноста како Сопот, што е во фаза на првостепена судска постапка пред Основниот суд Скопје 1 Скопје, со неговите списи да се достави до јавното обвинителство за гонење на кривични дела, поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите, за да се произнесе дали врз него ќе се воспостави надлежност. Предметот е пристигнат во СЈО попладнево, а Јанева има рок од 8 дена да пресече дали е надлежна за случајот. СЈО го побара случајот Сопот за убиството на двајца војници од Полска и еден македонски цивил, поради јавно објавен прислушуван разговор. Да, тоа е прилогот на колешката Марија Севриева, кој што се однесува токму на темата за која разговараме во текот на денешното издание. Има други многу теми исто така кои што се вртат низ овој период на случувања, откако владата, новата влада практично предводена од коалицијата на СДСМ ја презеде власта, но ние ќе имаме сосема доволно време да разговараме за се и се што особено летово, затоа што ќе се дружиме со оваа емисија цело лето и тоа значи дека ќе имаме можности да обработиме се она што е од интерес на граѓаните по однос на државата. 0260-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или пак да ни пишувате пораки на фан страницата. Ке речем специјалната фан страница, тоа е кога ви се вртат во главата специјални јавни обвинителства и исто така од таму и коментарите да ги пренесуваме. Доколку веќе некој имаме на линија, посакувам добро дојде, повелете. Да, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до тебе, Огнен, до 24. Благодарам, поздрав и до вас од нас, повелете. Овој предмет сега што го гледам на екранов за Сопот, кој сега преминува во рацете на специјално јавно обвинителство. Тоа е пред 6 месеци доставено да се пренесе во специјалното обвинителство. Тек денески Советот на јавни обвинители донесува одлука да го префрли во специјалното обвинителство. Јас. Мене ми е јасно, али на другите не му е јасно. Веќе овде се играат игри на голем. Кога помине мандатот на специјалното јавно обвинителство, тек сега се префрла предметот во СЈО. Прво и основно, СЈО сега одма ќе измислат некоја друга тактика, нема право да одлучува по предметите, нема право да пристапува, да распрашува, да испитува и така натаму, со тоа што рацете на специјалното обвинителство му се врзани до 30 јуни, веќе тука, јас мислам дека нема што да се бара за овој Сопот, привидејќи кај беше 6 месеци Петар Аненски, председателот на Советот на јавни обвинители, да го префрли, пошто тој го префрли во основата јавно обвинителство во организиран криминал, а тие го префрли во СЈО. Што е сега, која е таа релација со основа јавно обвинителство, па во СЈО? Тука нема никаква основа за да се рачисти овој случај, затоа што се знае дека овде е монтиран случај, очигледно е тоа, вие не го знаете тоа, јас го знам како се работи за тие сите работи,
али треба да му биде јасно на Советот на јавни обвинители. Нека не игра повеќе игра со правото во Република Македонија да се подигрува со граѓаните и со оние кои што не сториле кривично дело. Затоа јас уште нешто ќе напомнам тука за Пуч, за Звонко. Прво и основно, па цела година се бара Звонко да се врати во да се укини неговата казна, да се дојде дома да не лежи затвор. А овие господава не го кинува, сега го дава кривичниот суд на Обшински суд Тер. Желам, овде се стварно работи кои што некои луѓе сака да се подигруваат со живците и нервите на граѓаните. Зошто? Затоа што не постоешко кривично дело и тоа не постои. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали веќе имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден, Огнен, да ве поздравам сите во екипата, да ви посакам пријатен ден. Да кажам за ова работа нешто и јас. Бидејќи со првиот слушател се согласувам во подполност. Основното јавно обвинителство, мислам дека се игра играчки со специалното јавно обвинителство, ги одолговекува сите случаеви, како што кажа предходниот гледач, со Капица Јанева го бараше уште пред 6 месеци, дури сега и се дава, од кога веќе рокот за обвинение измина. Седна играта што е? Играта е сите случаеви да бидат одолговечени, па овие така наречени експерти од суди кои сите обвиненија ги укинуваат, притвори не даваат, само бараат пасоши да им се земе, а знаеме дека Груевски и други имаат по 3-4 пасоши. Што значи дека ова е само играње и криминалот не може никако да се суздие. И денешната седница покажува со разрешувањето на Врлевски какво лицемерие, од каде сега опозицијата да предложи јавен обвинител и тој јавен обвинител пак да работи за нив. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Во ред, јас знам дека сака да зборувате за теми, затоа и начнав на почетокот на емисијата дека имаме доволно време да разговараме буквално за се она што е од интерес на гледачите. Денеска зборуваме исклучиво за тоа дека предметот Сопот преминува во раците на Јанева и на СЈО и токму околу тоа ќе се раководиме. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јавувам од општина Ливково, село Ризаре. Поздрав до денеска... вас. Да, благодарам. Поздрави до вас. Благодарам. Значи на вашата телевизија. Благодарам. Денеска сум радосен кога гледам дека Сопот преминува во раците на Јанева и на СЈО. Оти мајка ми е од село Сопот, ги сметам га за Вујковци. Так. И затоа ми е мило еднаш тие да се ослободат од ова тортура веќе 14 години. Ги поздравувам сите и се надевам дека овој случај што побрзо ќе се реши, еднаш и тие луѓе да дишат онака слободно како сите други во светот. Пријатен ден, убаво да се помине. Благодарам и јас вам ви посакувам пријатен ден. Дали веќе се слушаме со некој на следната линија, повелете? Во однос на денешната тема за која што разговараме, значи јавното обвинителство за гонење на организиран криминал го предаде предметот Сопот на специјалното јавно обвинителство. Одлуката ја донел колегиумот на институцијата дури 8 месеци откако Катица Јанева го побара предметот. Според соопштението на јавното обвинителство, причината за доцнењето е што нивниот став бил дека Сопот не требал да оди во СЈО. Со оглед на тоа што кривично-правниот настан е случен пред 2008 година, поточно во 2003-та, обвинителството за организиран криминал сметаше дека предметот што се бара не е поврзан и не произлегува од содржината на неовластеното следење на комуникациите, соопшти јавното обвинителство на Република Македонија. Сепак главната вина што Сопот дури сега оди во СЈО е во Советот на јавни обвинители. Токму поради различните толкувања на законот за СЈО, Советот 8 месеци го држеше предметот за да одлучи каде треба да оди. За накрај, како што денеска потврди и председателот на Советот на јавни обвинители Петар Аневски, да одлучат да не донесат конечна одлука и да остават обвинителството за организиран криминал само да носи одлука.
Истиот е вратен во обвинителството за гонење на организиран криминал и дадено име на патствие да постапат согласно член 11 од специјалниот закон за тоа јавно обвинителство, а имајќи ги предвид и сите други одредби, изјави Петар Аневски. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам, добар ден. Значи, предметот Сопот преминува во раците на Јанева и Настио. Јанева е паметна жена, така да мислам дека тој предмет иде како што треба. Так, тоа е од мен. Добро. Ало, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој на следната линија? Повелете. Ало. Да, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Сега таму на екранот некој друг женски глас, ја ова не може. Не, не, вие сте може би доцни гласот од предходната гледачка, намалете го тонот на телевизорот, изборувајте, ние ве слушаме. Добро, далеко сум, добро. Е, на работа, ова требеше одамна да биде кај што му е денеска местото, меѓутим, за жал, работите се смениле, по нечија вина, правдата во Македонија е многу сериозна работа. Ако имаш моќ, имаш правда. Немаш моќ, немаш правда. Политиката е што подалеко од правдата, а правдата нека се најден кај правниците и правниците нека донесат правена одлука. Да не се гледа во националност кој од каде е и што е, туку правдата за секој да биде ист. Ви благодарам многу, ви посакувам убав ден. Пријатно. Јас вам ви посакувам убав ден и ви благодарам што се јавивте. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Сите ме познаат по гласот, ама денеска ќе се представам, господине Огнен, како што вас ве прозиваме. Јас сум Муслиот Букович и се радувам, ама не баш толку со голема радост што после толку долго време да дојде овој предмет до Катица Јанева и незините колешки и колеги и така. Ја мислам дека тука веќе почнува да се отворат сите нечесни криминални работи од политичарите на Република Македонија. Граѓаните тука ќе утврдат дали биле во право што лежеле во 14 години или не биле во право. Ја мислам дека целосно што веќе се вртат муабети околу разни локали, разни улици, разни канцелари, тие се невини луѓе, а затоа тие суди што денеска ја вратили, го вратили овој предмет кај Катица Јанева, новото судство што ќе се формира, тие суди да завршат уште полошо и во полоши услови во Изизов. Такви суди, дај Боже, ни когаш да ни се вратат више, па можам да речам и безобразни и неписмени суди. Благодарам, пријател. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас и ви посакувам убав ден. Доколку имаме некој следен на линија, повелете. Ало. Добар ден. Ало. Да. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. На телефон е Попај. Поздрав до вас, Попај, повелете. Имаш поздрав од внукот, Огнен. Благодарам да го поздравите од мене. Иако е мала, ма Огнен си го тебе. Нема да ми се љутиш, прво да го поздравам Васију. Зашто стало ми зима замерка за кога не сум го спомнал. Да. И Дамјан, е сега да зборам за темата нешто. Ајде. Види, Огнен, вака да кажам јас нешто. Ајде. Ова што се прави во суспото, ти кажам, е шаријада, што ти кажам, циркус. Овие се суди како дувни ми ветре разигорче, како дува ветро, така ми се вртат. И ево што издага на телевизија тој што го бранеше Зврлевски, едино он што беше за него. Дека, јас сум за Јанева стално и ќе бидам следа дека се таму. И за Јанева, и за Фетај, и за Ленчо. Едини луѓе што си ја бркаат работа како то треба. Немој да мисла дека ова што се збори од страна на Баркушка, дека луѓето им веруваат. Они матат вода и чека да си спасат кожата.
Nemoj da mi zimaš za zdravo za gotovo, ma ti kažem pravo, ova si isto zimanje na pasoši od zamo sudijeve, to je čista farsa, on ima pet pasoši. Koji pasoš da ga zima? Ova što je sve što došla, ova što je za Sopot, tako da se prepala na nego. Vratite na Janeva, na sve, došlo u Sejao. Pa duri Segali, sve je toa igra na obježno se na vas. Ušte imat korjenivo sustvoca, ušte imat luge tamo što se ušte što se penjavat. Neka ne zaboravat sudijete. Дека ако продолжат вака, ќе може да им дојат и луѓе и дома, да им досаѓаат. Не е ова судство, бе. Ова е циркус од судство. Како можат вакви суди уште да постојат? Абе, ова треба да се менја од корен, огнен. Ова ништо не чини. А за да се лежи, ове што се направили криминал, абе имат да лежат, па ако треба и рогови во кава да им пораснат. Тие се криминалци што ги знаат и врапчињата више. Нека нема тат возар сеја Груевски вака, Груевски овај Заепов вака, Заепов нака, Заепов. Заеп сеја тера работата баш како што треба. И нека разберат една за секогаш. Дошо Заеп на власт да направи стварно влада и држава. Зашто ни му требат ни пари, човекот си има и бизнесменци и се дојде да биде за народот. Да биде за сите да биде еднакво. А овие, до сеја шо бева, ова се знаат, пише се, прочитани книги се одамна. И нека не се пењават. И нека не ми кажуват дека ги викнали у Сејово што зборат многу, ги викаат у Сејово што многу крадат и краделе. И нема што патамо се прави моја бе огнен. Се знае во јаво. Добро. У затвор. А ова со Сејово ги подржувам до смрт, што се вика. Из Јанева, и Фетај, и Ленче. Нека си ја терат работата и нека отворат очи на сите, на сите од канас од народа. Ајде, пријатно, види, поздравен и се на иво. Пријатно и до вас благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден, Огне. Добар ден, повелете. Еве, најнесреќен денеска ми беше денот кога адвокатот мој ми деки купав некој станче мало и тамо подрумска некој простори и кога адвокатот ми каже дека газарицата од која што со сила веќе 7 месеци најпосле ги препрливме имотни листови, меѓутоа клучеви не дава, му дала лажни клучеви, па сега дури оти треба се стави нели струјомер, водомер и 7 месеци ми ги нема дадена на клучевите и му пријавила таму во кој што е мобилниот оператор забраната пристап на линија. Кажи ми каде, на кого да се обратам ова држава, јас мене ми страв, бидејќи незимниот љубавник, ќе ми го истереше окото на 10-ти, 4-ти месец. Бев на доктор, до милиција не одам, бидејќи имам уплафа и тој полицаец бил, Вуковиќ Југослав, и сега уплаф од него и од неговиот син, синови таму што имам, јас не смем слободно се шетам во дома у Скопје. Кај кого да се обратам, кога е адвокатот и он сам не знае сведок ќе биде. Како сведок бе ти треба да ставиш, не идеш да пријавиш со полиција, да пријавиш дека не дава клуч, дека него му дала клучеви лажни, за да се исклучи, да се среди тие. На кого да се јавам, бидејќи и уплав имам, или треба сега да земам и јас оружје, па кој ќе излезам у град, да бидам спремен, како што ми ќе остане без око. Значи, па боле он како тој старецот во Велеси, каде што го утепал тој дома кој му влегол и пуште човекот виновен. Вака. Значи, да ми помогнете. Значи ќе мора ќе мора да се обратите, ќе мора да се обратите во Министерството за внатрешни работи. Односно, немам сили да влезам таму, јас на балкон седам, еве на повеќе телевизии се јавам. Немам сили од дома не излегам тука. Преку балкон си ми купуваат луѓето. А зошто не излегувате од дома? Па, не сум физички толку способен, а и уплав имам, што знам, може ќе му утеп. Добро, тогаш јавете се во полиција, да дојде полицијата кај вас дома. Дали можете вие да ургирате, ја оти планирам кај народен правобранител да идам. Или на народниот правобранител, само што во овој случај и народниот правобранител... Истовремено ќе треба да се консултира и со МВР и со полицијата. Ова, више ни во Турско го немаш. И да не смеш да излезеш од дома. Кај го има тоа?
Особено затоа што се плашите за својот живот во рамки надвор од својот дом. Се плашам, без око бев на доктор и сите ти работи. Само у милиција не отидов. Еве уште и на милиција кога им поднесам писмено, иначе не влегам таму. Мора да се јавите во Министерство за внатрешни работи. Едноставно мора да пријавите во полиција и полицијата да дојде дома е должна доколку се плашите за вашиот... Без око ќе ме оставеше ради таа негова љубовница. Без причина ништо дојде, ми е свет на една, ми искрши ноцарите, носат ми го напред бумбан. Дали тоа го пријавивте, дали тоа го пријавивте во полиција? Па, газарицата требаше да пријави и судијата Чапе. Не, јас вака јас голем судија. Зборувам за физичкиот напад кој што би бил сторен врз вас. И па тога сите беа таму присутни, газарицата требаше да викне. А што да викнам ја во тој стрес? Па секогаш кога сте физички нападнат од некого, тоа треба да го пријавите во полиција. Сликан сум со телефон и се. Како да викнам кога сум под стрес, се плашиш више. Си изгубен целиот. Како да викнам, кажи ми? Отпосле дали сте викнале? Ма ние отпосле, после колку дена ја отидов на лекар. И добро, и на лекар ве праша, од што ви се повредите? Не, па им кажав ја луѓето и вика, е, ништо не ти е, нема што. Тоа и лекарите треба да го пријават, и лекарите што ве прегледувале... Имам документи за тоа, имам, и гито у милиција не сам отишел, бидеќи униформата не им ја сакам, како на докторите се не сакам униформата, сакам на полицајци. Јас поинаку не знам како да ви помогнам, затоа што вистина искрено ви кажувам, јас не знам како поинаку да ви помогнам, освен да ви кажам дека треба да се јавите во полиција. На први спрат на Зелен пазар. Немете. Тука седам, тука јадам, тука пијам и се со она и си гледам тука кои се добри, кои се лоши луѓе и на сите што се помогнал, па уште пак не чинам. Ни пари ми вратиле, ништо. Имам и судски извршни решенија и се. И ќе станам, веќе треба да станам идиот. Оној човек што помага. Добре. На сите дава, е тоа. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Веќе имаме реакции од гледачи кои што ја следат емисијата дека предолго останавте на линија. Значи, вака да ви кажам. Не може да се жалите по телевизија дека се плашите за својот живот, а не сте се пожалиле во Министерството за внатрешни работи и во сите органи кои што се под тоа министерство ресорно, односно во полиција, народски кажано. Значи, едноставно, вртите на 192, пријавувате дека се жалите за својот живот, се плашите за својот живот надвор од рамките на домот каде што живеете, пријавувате се она што сметате дека е направено како криминал, лекарите кои што ве прегледувале истовремено и тие требало да пријават за тоа што знаат дека некој вас физички ве нападнал, без разлика дали вие имате документација или не, бидејќи тоа е исто нивна обврска. Јас не знам како да ви кажам како поинаку да се заштитите себе си, а при тоа не сте пријавиле во полиција. Дали имаме некој на линија, повелете? Да. Добар ден. Хало, добар ден. Повелете. Прв па се јаву. Мило ми е, повелете. Слушај. За овие навечер во 10 и во 10 што се јавува Србиве, Србинката и Србин. Слушаш? Да, слушам, не знам зашто зборувате. За овие што како се вика тоа жената и мажот. Андрија и Анџелка, добро? Андрија и Анџелка. Па што ги давате на секое да досадуваат тука? Безобразни работи работат. Дали знае некој да се гали кон нима нека? Тоа ми беше поентата и за тоа се јавам највише. Па тоа треба е да се прекини, не во 10 и нешто одма тие се пријавува. Добро. Е така. Добро. Благодарам за коментарот, поздрав до вас. Ви посакувам убав ден. Андрија и Анџелка е серија која што е дел од програмската шема на телевизија 24, која што премиерно има нова епизода во вечерните часови, пред дневникот во 22:30, а репризно пак понекогаш, во зависност од тоа дали имаме некоја емисија или немаме, оди под дневникот во 17 часот. И во услови кога нешто не сакате да гледате кое трае 25 до 30 минути, само променете го каналот, потоа вратете се. А начинот на изработката и содржината на Андрија и Анџелка е нешто кое што добро е што ве поттикнува да разговарате за тоа. Дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Пред да кажам нешто за предметот Сопот. Ајде.
би требало на граѓанска инициатива еден голем, голем, голем споменик за Зоран Заев, за човекот кој не спаси од граѓанска војна. Тоа беше прво. За предметот Сопот. Веќе се знае јавно е тоа, дека луѓето седат невини во затвори, тога ова сега ќе се реши. Ќе се реши. Ова ќе изгледе тазината на виделина, но што е со судиите кои работеле партиски? Што е со судиите, што ќе биде со нив, што суделе за луѓи кои не се криви? Ова ќе излезе на виделина. Но како ќе се справите, ќе се справи ова држава со судиите? Мора да има некој начин и тие ова што го направили треба да платат. Треба да одговараат. Не би ни луѓе да седат во затвор, Сопот, Мострум, тоа е нешто незамисливо нешто. Мора и судиите да одговараат за ова работа што е направиле. Дека знаат дека суделе луѓи без аргументи, што имале аргументи дека не се криви, не биле во тоа време во место на злосорството, има сви пак биле судени на нивно мислење или како го направили тоа, знае. Затоа мислам дека судиите мора да одговара, мора да дадат пояснување како го направили тоа и за кого го направили. Толку од мене, ве поздравувам, емисијата ви е прекрасна. Благодарам. Го поздравувам целиот вас став. Пријатно, се најубав. Поздрав до вас, благодарам за јавувањето. Цане на Фейсбук вели, се надевам дека ова ќе донесе до разрешница и дека конечно ќе откриеме вистината. Следен на линија, повелет. Ало? Добар ден. Добар ден. Како сте? Добро, како сте вие? Добро, да ви кажам, еве, малку специфичен случај денеска, но со оглед на правната разврска, да. Повелет. Еве, вака сега. Емисијата е супер, многу ми се допаѓа. Луѓето со право си кажуваат, ма нема ништо фајат од тоа, јас мислам. Оти една цела армија се виновници, не се само ево, предметот Сопот, туку и една цела армија кој што ги подпомагале сето тоа. И уште нешто, јас исто го поддржувам предходниот, не овај сега, туку пред него гледач, кој ја критикуваше емисијата Ангелка и... Тие двајцата на А. Значи, тие двајцата на А, нас ништо не подучуваат. Убаво би било вие да воведите некоја емисија што ќе се едуцираат и младите, а и повозрастите. Нас ни треба емисија за интриг, да речиме. За еден пола сат по-добро е да учиме англиски, да учиме германски или шпански или било која, бидејќи имаме толку невработени млади деца со завршени факултети со јазици, па нека одржуваат часови. Порано имаше, колку часови, барем два пати или три во неделат, имаше германски, имаше англиски, кој сака по некој збор ќе си научи, тоа е корисно. Ови Андреј Ангелка ни го вземаат времето и ајде, повеќе и вас да не ве заморувам, може некој си ги обожава и така да се посмеам, а тоа се некои глупови шеги не помочни. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден, пријатно до вас. Дали имаме некој следен на линија, поверат? Ало? Да, добар ден, ало. Добар ден. Добар ден, повелете. Огнен. Да? Вака се, да ти се представам. Јас сум Димче Крстев, живеам во Бутелу со целите згади. Значи, вака, јас сум патриота, не се кријам нито од тебе, нито од тие вашите што пуштаат дома закани. Значи, тој вашиот гарда, тој Вицето и тој Заев, да му кажам јавно, нека знае. Тоа да им се обратите директно нив, тие не се наши газди, обратете им се нив. Вака сега да ти кажам. Значи, мене не ме са ниту од полиција, ниту од јавността, значи, од затвор се испаѓа, од Бардовци, од Лудница се испаѓа, ама од гроб не се испаѓа. Значи, ако има некој нешто, нека дојде со мене, нека рачисти, а не со жена ми, со децата да ги малтретира. Значи, јавно и гласно кажувам,
не им се пасам нито да те откичало той никуше, што му даде ВМРО социален стан и што го продаде на шептарите. И той насо и тие другите, што се закануваат по телефон, имам пораки на мобилниот телефон. Дали ги имате пријавено во полиција? Да, ги чувам и ги имам. Значи, од кога некја, од вторникот, кога бев на суд за обштина центар, значи, има судоци се донесе мерки, дали сум крив, дали сум прав, дали некој... Значи, нема што они мене на жена ми да се закануваат и да доведат тука от два, от три нокетска да ми кажуваат, ќе те убиеме и на сандачата да пуштаат пораки. Значи, нека дојде вашата телевизија, нека снима, да видиш и пораките и у сандачата што има пуштено и на сградата што пишува. Значи, прво не им се плачам на комшиите околу мене што се. Добро. А за тебе дали... свака част, ти мене не ме интересира дека си СДС или ВМРО. Значи, имаш големо срце. Е, така да ти кажам. Добро. Само едно за ни. Пак ќе повторам. Значи, снимајте и звук, и мук, и што сакате, снимајте ме. Значи, јавно ќе изгледам, ќе кажам, од гроб не се искача, ама од затвор, од лудница се искача. Толку од мене, биди ми поздравен и каде сте македонцини, одржете се, не се плашите од овие предавници. Поздрав до сите македонци патриоти. Пријатно. Пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас и убав ден во Бутел. Да, тоа беше последниот гледаш во текот на денешното издание со кое што разговаравме, бидејќи имаме уште минута и пол. Само кратко од сообщението кое што го има објавено јавното обвинителство на Република Македонија по однос на темата денешна, иако пола емисија помина во СОС телефон, ке речам. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, постапувајќи по барањето на јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите за предавање на кривичниот предмет, познат во јавноста како СОПОТ, побара од Советот на јавните обвинители на Република Македонија да се произнесе дали барањето е законско действие на јавниот обвинител кој раководи со тоа обвинителство, додолку повеќе што надлежноста дефинирана во членот 2 став 1 од Законот за јавното обвинителство за гонење на кривични дела, односно специјалното во случајот се однесува, да не го читам целиот назив, е неовластеното следење на комуникациите извршено во периодот меѓу 2008-та и 2015-та година, вклучително, но не и ограничено на аудио снимки и транскрипти поднесени до тоа обвинителство пред 15 јули 2015-та, со оглед на тоа што кривично-правниот систем е случен пред 2008-та година, поточно во 2003-та, основното јавно обвинителство сметаше дека предметот што се бара не е поврзан и не произлегува од содржината на неовластеното следење на комуникациите. Тоа е од првиот дел на сообщението. На крајот сообщението завршува со тоа дека предметот до ова јавно обвинителство е доставен денеска. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме јас повторно по серијата Андрија и Анджелка која што следува по дневникот во 17 часот. До гледање.